Почитувани граѓани, почитувани новинари. На прав пат сме да обезбедиме повисоки плати и повеќе пари кај граѓаните. Повторно ја зголемуваме минималната плата. Овој пат на историски највисоки 14.500 денари. Тоа е за 2000 денари повеќе од досегашниот законски минимум од 12.507 денари. Кога во 2017 година ја презедовме власта, минималната плата во кожарската, текстилната и чевларската индустрија изнесуваше само 9000 денари. Работниците во овие индустрии со години беа дискриминирани. ВМРО-ДПМНЕ со години парите на граѓаните ги трошеше на барок и споменици, додека работниците добиваа недостоинствени плати за нивниот труд. Ние таа социјална неправда ја исправивме. Ја покачивме минималната плата и таа е еднаква за сите, вклучително и за работниците од текстилната, кожарската и индустријата за чевли. Со новото зголемување, платите во овие индустрии за само 3 години растат за 5500 денари. Тоа е зголемување за над 60 проценти. Во апсолутни бројки, тоа значи над 60.000 денари повеќе на годишно ниво кај секој работник. Ваквиот значителен раст на минималната плата се темели на реални економски параметри, со што обезбедуваме повеќе пари во семејствата, но и поттикнуваме дополнителен раст на останатите плати. Почитувани, концептот за повеќе пари кај граѓаните е суштински и дава реални резултати. За нас, секој работник е важен. Како одговорна партија, остануваме на прав пат на економски раст и повеќе пари во секое семејство. Благодарам.